Што може човек најмногу да го повреди? Е, тоа дека се. На пример? Непажњата од децата. Кој дојде во тоа време? Нема појма. Непажња од децата, Бога ми. Исчувал си ги, а да не се брнат за тебе кога старееш. Добро, друго. Ние сме уште од стариоков. А што може да ве повреди најмногу вас, како човек? Појма немам што може да ме повреди. Дали тоа некој, што може да ве повредат? Дали со збор, со гест, со, на пример? Со зборови некои. Што најмногу мразите за да не ве повреди? Не сакам ништо да навредам, а не сакам ни да ме навредат. Дали да речеме некој збор, лага? Да, лага не сакам. Тоа го мразам. Мене може да ме највише навреди човек кој ме лаже. Ете тоа. Кога гледам дека стварно ме лаже, е тоа ме најнервира. Оти ја не лажам и не сакам да ме лажат. Добар ден. Не, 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 бегај. Аман бе? Не, бре. Што може најмногу да ве повреди вас лично? Мене човек само може да ме повреди, ништо друго. Со зборови? Ако не, па со зборови. Да речеме навреда, лага или што? Се. Прво е лагата, другото навреда и како понесувањето како е. Што може да ме повреди многу? Да. Па неубав збор. Дали е тоа, да речеме, навреда или лага или што? Па навреда, навреда, нешто кога ќе речеш тоа е. Сте имале ли некој такво непријатно искуство? Не, имале сме ли заборавиле. Како поминувате преку тоа? Арно, арно поминувам. Да не враќате или? Не, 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 не. Пуштаме на глупост, да ме извините.